Председателот и премиерот на Хрватска Милановиќ и Пленковиќ со остра спротивставена реторика за спорот помеѓу Бугарија и Северна Македонија. Нивното несогласување е резултат на неодамнешната изјава на председателот на Хрватска Зоран Милановиќ по состанокот во Словенија кога истакна дека Македонија се наоѓа во невозможна позиција, бидејќи држава членка на Европската унија навлегува во нејзиниот интимен простор, препокувањата не стивнуваат. Хрватскиот премиер шета наоколу и треска глупости како некоја баба за некакви напади, за некакво вартоломејско предпладне за бугарите во Хрватска. Велиш дека јас сум подбуцнувач. Со што јас подбуцнувам? Со тоа што предупредив дека политиката на една држава која Хрватите да се разбереме не ги засега кон друга држава која нам ни е пријателска е некоректна. Знаете, јас мислам дека тоа однесување исто како ние сега да им го одрекуваме правото на бошњаците својот јазик да го нарекуваат бошњачки, затоа што тој постои како таков последниве 20 години, или да им кажеме дека можете да го викате бошњачки, ама морате да се напишете дека тоа предходно бил хрватски јазик. Андреј Пленковиќ вели дека причина за наводен инцидент во Загреб, во кој биле нападнати тројца бугарски државјани, е причината за односот на Бугарија кон Северна Македонија. Тој подбуцнувач и измамник е одговорен за пријавата што пристигна во Министерството за надворешни европски работи и во службата на владата на Хрватска од страна на амбасадата на Бугарија за напад врз тројца. Јас мислев дека се двајца, ама проверив и станува збор за тројца бугарски државјани во Хрватска. Зошто? Затоа што тој нешто зборувал на брдо кај крајњ. Премиерот Зоран Заев не сакаше да ја коментира кавгата помеѓу председателот и премиерот на Хрватска, велејќи дека не е запознаен, но и дека не сака да навлегува во тоа.